Почитувани ученици, јас сум Јова Сребреновска, наставник по техничко образование од Општинското основно училиште Јонче Смугревски од село Обршани. Новата наставна содржина е регулирање на сообраќајот на крстосници со сообраќајна сигнализација. Цели кои треба да се постигнат на часот се: да ги знаете и да ги почитувате сообраќајните правила и прописи како учесници во патниот сообраќај, да умеете да објасните за начините на регулирање на сообраќајот на крстосници, да знаете за примената на сообраќајната сигнализација, да стекнете навики за учество во сообраќајот и да се изгради култура на однесување на крстосниците. Да се потсетиме какви видови крстосници постојат. Постоеја два вида на крстосници и тоа: првиот вид се нерегулирани крстосници. Тоа се оние каде нема сообраќајна сигнализација. Сообраќајот се одвива со почитување на правилото од десна страна, кое гласи: сите возила што ви доаѓаат од ваша десна страна имаат предност на минување. Еве една таква ситуација на примена на правилото од десна страна. Еве уште една таква ситуација. На нерегулирана крстосница пак, ако доаѓаат возила од сите 4 страни и ако се нивните насоки се крстосуваат, тогаш важи уште едно правило, а тоа е правилото на договор, односно се договараат возачите кој прв да ја напушти крстосницата, а потоа ќе се движат со почитување на правилото од десна страна. На нерегулирани крстосници првенство на минување имаат специјалните возила, но само кога имаат вклучено ротационо светло или даваат звучен сигнал. Тука спаѓаат возилата на брзата помош, на полицијата, противпожарното возило и возилата на армијата. Вториот вид на крстосници беа регулирани крстосници. Тоа се оние каде е поставена хоризонталната и вертикалната сообраќајна сигнализација. Еве една таква крстосница каде имаме хоризонтална и вертикална сигнализација, а тука имаме сообраќајни знаци. Значи крстосница со сообраќајни знаци. Другиот вид на крстосница е каде постојат и семафор и сообраќајни знаци. И третата крстосница имаме на која што имаме сообраќајен полицаец, имаме семафори, имаме сообраќајни знаци. Да објасниме што е правило од десна страна. Тоа е правило кое се почитува секогаш и кај нерегулираните и кај регулираните крстосници, за сообраќајот да биде безбеден. Еве еден пример. На иста улица едно возило се движи право, тоа е со зелената стрелка, а од спротивната насока доаѓа возило кое врти влево, значи со црната стрелка, каде што нивните насоки се сечат. Што се случува во тој момент? Возилото што се движи право, односно не ја менува насоката, има предност пред возилото што врти влево. Тоа е значи почитување на правилото од десна страна, кое што секогаш тоа возило има предност. Еве еден друг вид на крстосница, каде се почитува правилото од десна страна, а сообраќајот се регулира и со сообраќајни знаци. Сега да видиме какво може да биде регулирањето на сообраќајот на крстосниците. Постојат 3 начини на регулирање, и тоа регулирање со сообраќајни знаци, регулирање со светлосни сигнални уреди, тоа се семафорите, и регулирање со овластено службено лице, сообраќаен полицаец. Сега ќе ги објасниме сите начини на регулирање на сообраќајот на крстосници. Првиот начин рековме дека е регулирање на сообраќајот со сообраќајни знаци. Знаеме дека сообраќајните знаци се во голем број и затоа се поделени во 3 групи, односно категории. Знаци за опасност, првата група, втората група знаци за изречни наредби,
кои што се поделени во две подгрупи, знаци за забрана, односно ограничување и знаци за обврски, а третата група се знаците за известување. Крстосниците на кои сообраќајот се регулира само со сообраќајни знаци, учесниците треба да ги почитуваат правилата што ги изрекуваат тие сообраќајни знаци. Сега ќе видиме кои се најчесто применувани сообраќајни знаци на крстосница. Еве еден таков знак кој што гласи пат со првенство на минување. Тој им кажува на возачите што се движат во тој правец дека имаат предност пред другите возила. Овој знак гласи крстосување со пат со првенство на минување. Тој им кажува на возачите што се движат во тој правец дека нивниот пат нема предност, односно дека се вкрстосува со патот со првенство на минување и треба да ги пропуштат сите возила кои доаѓаат од тој пат. Дозволените насоки им даваат обврска на возачите да се движат само по тие дозволени насоки. Знакот стоп значи задолжително запирање. Еве уште еден знак кој што почесто е применуван на крстосниците, а гласи положба на патот со право на првенство на минување. Значи, овој пат со подебелата линија е пат со првенство на минување. Еве една крстосница во која што се применети најчесто користените сообраќајни знаци, тоа е патот со првенство на минување и крстосување со пат со првенство на минување. Вториот начин е регулирање на сообраќајот на крстосници со светлосни сигнални уреди, односно семафори. Семафорите може да бидат поставени на крстосницата и вертикално и хоризонтално, но сепак го имаат истото значење, како што веќе знаете, и треба да се почитуваат, за да не ја загрозиме и својата и безбедноста на другите учесници. Еве семафор за возачи, еве семафор за пешаци. Семафорот за возачи, знаеме дека има 3 светла, а семафорот за пешаци 2 светла. Сега да видиме што значат светлата на семафорот. Црвеното светло значеше забранет премин. Се уште вклучено црвено светло се вклучува и жолтото светло, тоа двете заедно значи припремање за тргнување. Се исклучуваат црвеното и жолтото, се вклучува зеленото светло, тоа е слободен премин за возилата во тој правец. Се исклучува зеленото светло, светнува жолтото светло, тоа значи предупредување, односно припремање за застанување. Се исклучува жолтото светло и повторно се вклучува црвеното светло. Семафорот за пешаци имаше 2 светла, црвено кое што значеше забранет премин и зелено кое што значеше дозволен премин. Можно често на крстосниците на семафорот можеме да видиме и жолто трепкаво светло. Тоа значи дозволен премин со голема внимателност и со почитување на останатата сигнализација, односно сообраќајните знаци или правилото од десна страна. Кога на крстосницата имаме комбинирано семафор и сообраќајни знаци, тогаш се почитуваат сигналите што ги дава семафорот, ако во моментот не функционира семафорот, тогаш се почитуваат сообраќајните знаци. Третиот начин е регулирање на сообраќајот на крстосници со службено лице, односно сообраќајниот полицаец. На ваквите крстосници сообраќајот се одбива исклучиво со почитување на знаците што ги дава службеното лице, без оглед на другата сигнализација, а тие знаци се даваат со раце, со положбата на телото, со светлосни знаци, каде може да користат таблица, палка, батериска светилка или фенер, и со свирка. Сега ќе прикажеме како сообраќајниот полицаец дава знаци со раце и тело и што значат тие. Кога едната рака е подигната вертикално, значи задолжително запирање на сите возила.
Подигната и испружена рака со дланката насочена кон одредено возило значи задолжително запирање на тоа возило. Доколку телото е во нормална стоечка положба или во положба со хоризонтално одрачени раце, возилата што му доаѓаат од правец кон кој му е свртен грбот, односно градите, мораат да запрат, а возилата што му доаѓаат од бочните страни имаат првенство на минување. Хоризонтално испружена рака значи забранет сообраќај за сите учесници, чија насока на движењето го сече правецот на раката. Дозволено е движење само во правец на испружената рака. Кога сообраќајниот полицаец кружи со раката во лактот од десно налево, значи дека возачите во чија насока се дава знакот треба да го забрзаат движењето на своето возило. Кога сообраќајниот полицаец лесно мафта со раката горе-долу, со дланката свртена надолу, значи дека возачите во чија насока се дава знакот треба да ја намалат брзината на движење на возилото. Рековме дека регулирањето на сообраќајот со сообраќајниот полицаец може да биде и со користење на стоп таблица или со свирка. Звучните знаци кои се даваат со свирка се применуваат во комбинација со знаците кои се даваат со рака. Еве некои од нив. Еден краток свиреш, кој што е повик да се посвети внимание на овластеното службено лице кое со знакот изразува одредено барање. Повеќе последователни кратки свирежи, значи дека некој од учесниците во сообраќајот постапил спротивно од барањата изразени со дадениот знак, а еден долг свиреш со вертикално подигната рака, значи внимание, односно задолжително запирање на сите учесници во сообраќајот. Да заклучиме, значи дека постојат 3 начини на регулирање на сообраќајот на крстосници, а тоа беа регулирање на сообраќајот со сообраќајни знаци, регулирање на сообраќајот со светлосни сигнални уреди и регулирање на сообраќајот со службеното лице, сообраќајниот полицаец. На крстосниците може да видиме и дополнителни светлосни знаци кои што служат за регулирање на сообраќајот. При постоење на такви дополнителни светлосни знаци, возачот е должен да се придржува кон значењето што го даваат тие знаци, за да имаме безбеден сообраќај. Во нашиот случај имаме семафор, во кој што е вклучено црвеното светло, а над него имаме еден тајмер, односно одбројувач на времето. Во примерот е 49, значи уште 49 секунди ќе биде вклучено црвеното светло. Потоа ќе се вклучи жолтото, па ќе се исклучат тие, рековме се вклучува зеленото. А на наредната слика имаме вклучено зелено светло, а тајмерот покажува 45, значи уште 45 секунди ќе биде вклучено зеленото светло, потоа ќе се исклучи и ќе светни жолтото светло. Што научивме и што треба да знаеме? Научивме да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи како учесници во патниот сообраќај за поголема безбедност на сите. Умееме да ги објасниме начините на регулирање на сообраќајот на крстосници, знаеме за примената на сообраќајната сигнализација, истекнуваме навики и сообраќајна култура за учество во сообраќајот. За домашна задача, објаснете како се регулира сообраќајот на крстосница при комбинирано семафор и сообраќајни знаци. Размислете кој има предност и по кое правило треба да се движат велосипедистите на следната ситуација. Дали велосипедистот со број 1 или велосипедистот со број 2. Обидете се да истражите во вашето мало со што се регулира сообраќајот на крстосница и дали се почитуваат правилата. Научете ја лекцијата од учебникот од страна 64 до 68. Ви благодарам на вниманието.